Почитувани претставници на медиумите, денес заедно со моите колеги сме во Пелагонискиот регион, во општина Могила, општина Новаци, општина Битола, сѐ со цел масовно да ги поттикнеме граѓаните да излезат во недела и да гласаат за Европска Македонија. Почитувани граѓани, во недела се соочуваме со историска одлука. Сите подеднакво одлучуваме за нашата иднина и сите сме исправени пред предизвикот и изборот. Дали да одлучиме за изолацијата во минатото или за напредокот во иднината. Како генерација имаме обврска да ѝ помогнеме на нашата Македонија да тргне напред. Ова е одлука на нашата генерација. Клучен чекор за тоа е референдумот во недела. Во недела секој глас за носи подобра иднина на нашите деца. Што и да направите во недела, трајно ќе влијае врз иднината на нашиот живот, врз иднината на државата. Што и да направиме во недела, трајно ќе влијае врз иднината на нашите деца, на идните генерации. Иднината на нашите деца е во нашите раце и во нашиот глас. Недела не е ден за седење дома. Недела е ден за носење на историска одлука. Недела е ден за гласање и затоа сите заедно, одлучно и достоинствено да изгласаме за европска и перспективна Македонија. Да гласаме за подобра иднина на сите нас и на идните генерации. Во недела сите заедно да излеземе и да гласаме за европска Македонија.